Битола атрактивна туристичка дестинација е насловена програмата на Општина Битола, за чија реализација ќе бидат издвоени 1,3 милиони денари. Со донесениот буџет на општината за оваа 2016 година, финансиските средства за развој на туризмот се неколкукратно повисоки, за разлика од минатата година. Новина се иницијативата за изработка на маскота на градот, избор и промоција на туристичко лого на Битола, интернет промоции на домашни и странски портали, обука на локалното население за подобар однос кон туристите, формирање туристичка волонтерска патрола и брендирање на туристички производ. Ако се разгледуваат програмите во буџетот и споредат со 2015 година, ќе констатираме дека Програмата за локален економски развој од 25 милиони зголемена на 39 милиони и 800 илјади денари. Поттикнување на туризмот од 300 илјади минатата година на милион и 300 оваа година. Програмата е составен дел на стратегијата за социоекономски развој, во која акцент се придава на развојот на туризмот како глобален тренд и гранка со исклучителен потенцијал и можности, информираат од локалната самоуправа. Во рамки на програмата за развој на туризмот, Општина Битола ќе донесе детални урбанистички планови за реализација на проектот Нижеполе туристички центар и изградба на велосипедски патеки.